Земјоделците ќе добијат зелена нафта од почетокот на наредната година. Процесот на обезбедување се заокружува, а ќе се реализира преку платежната агенција за да се избегнат секакви злоупотреби. Ова го изјави министерот за земјоделство Љупчо Николовски по отворањето на министерскиот состанок во Струга. Дека земјоделците ќе добијат зелената нафта пред време ако се земе предвид за кога е проектирана оваа владина мерка. Со оглед дека овој модел на поддршка е нов, се уште се тестира и наскоро ќе биде јавно презентиран. Што си направена е целосно методологијата, врз основа на која што земјоделските стопанства ќе добиваат зелената нафта. Во тек заеднички со платежната агенција се дефинираат процедурите, односно моделот на кој начин ќе биде ова достапна за самите земјоделци. Дополнително ќе се направат сите пресметки на основа на сите оние кои што ќе аплицираат првенствено за субвенции во 2019 година. Со самата апликација ќе се знаат вкупните трошоци кои што ќе ги дополнителни средства кои што ќе бидат издвоени за зелената нафта. Во програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вкупната поддршка за земјоделството е предвидена да биде 160 милиони евра и порачувам внимателно да се чита програмата. Согласно роковите кои што се дадени, има план кој што се однесува на првите 6 месеци, има план кој што се однесува на првите 24 месеци и програма кој што се однесува на 4 години. Буџетот во делот на земјоделството постојано расне и се воведуваат нови мерки и политики кои што пред се развојни и кои што водат кон една стабилизирање на секторот, но и негова развој и модернизација. Николовски дополни дека ќе направат и дополнителни пресметки врз основа на апликантите за субвенции во 2019 година, за да се проценат вкупните трошоци за кои ќе бидат одвоени дополнителни средства. Одговарајќи на новинарски прашања, министерот информираше дека до година е предвидено ребрендирање не само во делот на земјоделското производство, туку во севкупната економија. Според него, во програмата на СДСМ вкупната поддршка за земјоделството е проектирана на 160 милиони евра. Ако детално се погледне буџетот кој се однесува на земјоделството и руралниот развој во 2019 година, може да се нотира дека има зголемување на капиталните инвестиции. Буџетот за земјоделството постојано расте и се воведуваат нови мерки и политики кои се развојни и водат кон стабилизирање на секторот, но и негов развој, нагласи Николовски.